Македонските хирурзи бележат 9 децениски јубилеј. Првиот доктор-хирург бил доктор Христо Димитриев Ристак од Штип. Наш сограѓанин, кој што е роден во 1862 година, завршува коледж во 1885 година во Константинопол, завршува хирургија, медицина и хирургија во 1890, а се упокоја во 1915 година. Ние годишно оперираме околу 950 операции и развиваме абдоминалната, урологијата, пластично-реконструктивната хирургија, неврохирургијата, травматологијата, ортопедијата и максилофацијалната хирургија. Имаме доволно апаратура од донации, вршиме современи оперативни зафати, но знаете, во науката секојаш никош не е доста, секојаш треба да напредуваме. Здружението на хирурзи во Македонија во соработка со хирушкото оделение при клиничка болница Штип организираа состанок на кој присуствуваа врвни хирурзи, кои ги презентираа своите достигнувања во делот на своето хирушко работење. Сите оние современи методи кои се тренд во Европа и посебно на Балканот, почнуваат да се работат и во другите центри надвор од Скопје, што е навистина еден голем успех. Штипјани и целиот источен регион можат да бидат срекни што се во сигурни раце, вели доктор Чапаровски, неврохирург од Скопје. Оделението одлично функционира, колегите што веќе се вработени, што работат во Штипската болница, се обучени и спремни да им пружат помош на пациентите на градот Штип. Значи, од повеќе области, до сега има сработено повеќе од 20 крениотоми, значи операции на главата. Исто така полека се почнува со хирурски процедури на орбитниот столб, дегенеративни заболувања. Неврохирурски процедури на пациенти, кои што не се транспортибилни и се со невротравма или со спонтани интрацеребрални крварења, се сработени во Штип. До моментот имаме сработено 19 пациенти. Сепак Штип се гордее со своите први хирурзи. Македонската хирургија не застанува овде. Продолжува да работи. Остануваат одредени финеси за доусовршување на некои оперативни зафати. А со тоа веќе е и рамо до рамо со сите болници на Балканот.